Добро вечер и добре дошле на оваа литературна вечер. Цекът и ноќта црна. Избор на текстови од македонски автори со мотиви од Народноослободителната војна и револуцијата. Изборот го извршил Димитар Митрев. Коста Рацин, Копачите. Цекът и ноќта црна, се рути карпа мрак, и петли в село пеат, и зората се зори. Над карпа в крв се мие и темнината пие силно светнал ден. Пробудете се, морни копачки и копачи, на трудот црн народ. Со мотика на рамо, за корка сува леб, по патиштата стрмни, по полињата рамни, увивна ли овден да тргнеме и ние, страдалници од век. На деда Богомил земјата родна, набабрена за род, со страдна душа чека, ударите ни јаки со мотиките остри, под троскот, пелин, трат. На работа! На труд! Да прокопаме меко полињата родни, афион, тутун, житце да родат благородни. И по кривите вади да пропуштиме води за оризите млади и зелени лободи. На работа! На труд! Да роди род богат, да бликне живот млад, на пепел, троскот, пелин, во огин пламен јак. Жилите да пуштат корења длабоко, плодови да бликнат високо, високо, слободно на воздух. Ораме со рало, но земјата ни златна, колку е богата. На пепел, троскот, пелин, во огин пламен јад, да престане, да снема тагата голема, за голиот живот на човек станал скот. И в таа мугра пресна да екне дружна песна на дружните удари, да бијат срца млади и растат силно гради, пребликнати со јад. Од всички маки тешки не видовме бел ден, а од солзи жешки не станува меден нашиот живот. На работа! На труд! Та не сме саде ние, та не сме саде тука. Ние сме по цел свет безбројни милиони на трудот црн народ. Да биде чест и денот и првата ни стапка у првиот ни век. Ке мине силен ек, ке бсне сонце златно, посекаде на светот ке згине срамно гнетот, ке лсне живот нов. И реки ќе потечат, и бреме ќе одвлечат на вековита смрт. Реките од живи и пробудени сили на копачи, копачки и страдни, голи, гладни по целата земја. Цекът и ноќта црна, се рути карпа мрак, и петли в село пеат, и зората се зори. Над карпа в крв се мијат, и темнината пијат, силно светнал ден. Глуви команди. Кацига на глава. Мирно. Кај ми е главата? Барај по полево ширно. Летна палавата. Кременка на рамо. Рамнај се. Рамења немаме. Барајте во окопи зад нас. Волци ги земале. Надесно. Кој ќе не запре? В црна крв пливаме. На двојки разброј се и напред. В гроб се сокриваме. Молкнете, в редови двојни, до колк сме скинати. Кај ви се нозете стројни? В пекол се минати. Јунаци, елате, сите, орден што ѓавол ве земал, глувота, пустош и вител, пепел се, никого нема. Два фрагмента од циклусот Елегии за тебе. Се довлечка тој од некаде од мракот како волк, пратен од тешката рака на времето, и издлаби во тебе длабнатинка црна, полна со црвена вода што те поплави. а ти не го чу. И како да го чуеш во тоа итање, итање далечно и во таа радост, што само иловицата на стиховите ја познава. Не го чу, не го чу, не го чу и никој не те виде. О, однесете го, нека спие долго, со долг сон и закопана песна во црвеницата на своето мртво око. Но не под врба проклета ко војник, чемерен и заборавен од секој, и не ко мома со жолтица на усните. Исправен беше до задниот миг со песна стројна како рбетот, строен ко дрво извишено в лет. Спуштете го под бука бушава, лисје да падне, да го разбуди, ветар да вејне, да го распее. Зашто тој пее, слушате ли, пее, та пее во вас неговата смрт, со жал ве храни и надежи нови. О, однесете го, нека спие долго. Воин. О, изречена безнадежност или нашепната само, доба на ветрот, тој злочест воин од житијата, што доаѓа да го опседне моето спокојство и да ги собуди сите сенки на плачот. По кои скали од зборови ме качуваш во своето минаре, за да го имам молчењето за сопатник, а немирот за водич? Ти воин зол, со молњи во белките, што негде под срцето на ваа црна страдница добрината ја закопа, на овој брег што својот молк го посади, а крик израсна. Не го раззида оној скржав живот од едно до друго лето, овој срт од пелин безимен. Крстопат или проклетство само. Камење успано на сонцето, на урок и молитви растено. Минуваш по ова беспаке, стокмен од моите соништа, а сепак и жив и ведор. Или си приказна кусовечна, ко тие кругови небо, за краток миг заробени во спокојот на водата. Ќе те именувам, зашто ги именуваме соништата и оној гибелен лет на ветрот, тој злочест двојник твој. Па биди името на летот негов, на се што кратко трае, а сепак низ годините што допре и до нас. На ова суво небо од брчки човечки ткаено, кој ли е твојот дел? Ќе се протегнам кон оној облак од огневи и од виножито, за да го заграбам името твое. Но дали само во името злоста е? Ме плаши молкот, а ти си молк што слегнува по оној срт и доаѓа само спомен, и доаѓа само одзив по патот на ветрот студен, тој злочест двојник твој. Прочитат ću vam pjesmu Srećanje, Susret. Pesma je posvećena mojoj ženi, Erni Jamar, koja je bila ranjena, ubijena od naših domobranaca kad je bila stara 22 godine. Posle rata, na želju njezinih roditelja, prekopali smo je. Ja sam, što sam doživeo, pričam u ovoj pjesmi koju ću vam prečitati na slovenačkom jeziku, pa se nadam da ćete razumeti. Jedino Nek jesenski večer v mračni oktobrski hosti zmotili čudni gosti so tvoj mir. Vzeli smo izpod mahu, kar ni posrkala vase zemlja, Ти долге часе одкар си ту, у зели кар у зимских ночех, лисице со ту позабиле, ки со скоз метеж носиле те у лачних зобех. Положил на вреће сом твојо разбито лобањо. Долго стрмел сом вањо, вез плах и нем. Кје је јаснина очи, кје ста ти устни опојни, ваме у грозоти спокојни твоје во тлин режи. Кје си? Не, то ниси ти. Ти си се скрила ваме. Ту те смрт не зајаме, ту со ше твоје очи. Ту је поносни твој стас, к мени гипко се привија, кадар бурја завија у ночни час, кадар сам саво спрт, улице слепе заблодим, саво ко у давних днех ходим, на те опрт. Лаж зре истех во тлин. Нич не бом гледал. Вање, земја, у земи лобање, мени пусти спомин. Љуба, приди ноцој, ваби те месечина, ваби те сила спомина, ваби те љуби твој. Вечерњи разговор. Неко је вече добро за грехе, неко за исповести и праштања, све до босиљка мириса росног сеоског нашег доброг цвећа, до наше земље вечито брижне, у сенци жита и дрвећа, све до умора и до суза и нашег болног испаштања. Ко може рећи да нам и срећа долази с неба као мана, да је и птици лако на грани, у овој земљи опаке буне, и како ћемо да нам се пише, и како ћемо свести рачуне, кад увек тиња ко знак проклетства у нама наша грдна рана? Ко може рећи да нам и лаки облаци летњи, сетни од врења, не носе беду у своме крилу, све до уснулог родног зреника, све до магленог сутонског светла и танког мрака са видика, све до тишине и до звука и наших поноћних кафанских бдења? Ко може рећи како нам деца, пепелно бледа од гладног жића, расту ко гљиве после кише, ко крхке, нежне, младе биљке, све до кубуре и бритког ножа, и хитрог ата и црне диљке, све до покоља, крвопролића, нашег чемерног вековног пића? И колко пљуска треба да дође да све затравни и заравни, да мртве хумке и пуне јаме ко руком однесе и потаба, све до последње оштре стене, коју и време тешко хаба, све до висја и до шума и до последње голе равни? На нашу смелост и нашу подлост колико векова треба да падне, и бледих сумрака, и тихих зора, и топлих пролећних шуморења, све до огњишта запретаних и епских наших говорења, и све до песме растужене, и душе наше снажне и јадне.